Република Македонија постигна добро ниво на подготвеност во развивањето функционална пазарна економија, оценува извештајот на Европската комисија во однос на економските критериуми. Економијата е подготвена да се соочи со пазарните притисоци, како резултат на странските директни инвестиции постигнат е прогрес во диверзификацијата и структурата на извозот, а се подобруваат трговските и инвестициски врски со ЕУ. На земјава е потребно да го зголеми вработувањето, особено на младите преку прилагодување на образованието кон пазарот на труд, надградување на врските меѓу странските директни инвеститори и домашната економија и на тамошно привлекување инвестиции, се вели во извештајот. Според Европската комисија, позитивен развој има во делот на бизнис климати и на тамошно зајакнување на макроекономската стабилност. Владата продолжи да промовира раст и вработување преку инвестиции во големи јавни инфраструктурни проекти и директни странски инвестиции. Тоа придонесе да се подобри структурата на извозот и да се креираат работни места. Сепак, развојот на конкурентен приватен сектор останува да биде попречуван од слабото почитување на договорите и од големата сива економија, стои во извештајот. Земјава има корист од стабилното макроекономско обкружување поддржано од монетарната политика, добрите бизнис услови и правен систем. Европската комисија има одредени забелешки во однос на менаџирањето на јавните финансии. Фокусот треба да се насочи кон административните капацитети и ефективната имплементација. Во повеќето области земјава е умерено подготвена, вклучувајќи ја областа на јавните набавки, статистиката и финансиската контрола. Согласно со препораките во Програмата за економски реформи за 2015 година, како и со цел да постигне раст на долг рок, согласно препораките во Програмата за економски реформи за 2015 година, како и со цел да постигне раст на долг рок, Македонија треба да обрне посебно внимание на подобрување на планирање на буџетот на среден рок и на негово извршување и да се придржува до фискалната стратегија на среден рок. На земјава и се препорачува и да продолжи со структурните реформи за унапредување на бизнис климата и воспоставување на ефикасни процедури за стечај, како и да преземе на тамошни мерки за подобрување на пристапот до банкарските заеми.